Продолжуваме веднаш со Јана Дурнева, која што е RRP Customer Care and Digital Market Manager at Philip Morris International. Значи, правиме еден Fireside chat. Тоа значи дека, односно темата на овој Fireside chat е лансирање на e-продавница во време на пандемија. Како претворивме предизвик во можност. Модератор на овој чат ќе ни биде Виктор Стојковски. Виктор, мислам дека го знаете од претходно. Доколку ги имам на линија, би сакал да се вклучат. Повелете, Јана Дурнева или Виктор, кој? Еве го, Виктор. Пријатели, добар ден. Еве, Јана, сите сме тука весели. Ете, со Виктор сме си background buddies. Со тоа што тебе ушињата и косата ти играат, мене само келевицата ми свети. Ама тоа е тоа. Има тука предности, вајда малце тоа што имам коса прави проблем. Да, секогаш косата била проблем. И за гринскрин, и за туширање. Што тоа е тоа. Јана, како си ти? Благодарам, добро. Горест добра организација си која че за водителството. Се снајде и онлайн и офлайн, морам да ти кажам. Well done. Да ти кажам, уште тоа ми остана. Ете, косата ми ја снема, ама водителството ми остана, ќе го цедам до крај. Мислам дека и ти имаш убава атмосфера кај тебе, иако на момент си викам, ако е ова канцеларија, тогаш што правиме со салони за масажа, пошто делува прилично колм и рувачки опозади. Јас те оставам, те препуштам во рацете на Виктор Стојковски, знаеш дека он секогаш си ги мачка со креми, секогаш му се нежни, така да не се грижам воопшто. Имајте убав чат. Фала. Виктор, повели. Виктор изгледа си се исклучи, ама можеме јас и ти да си помуабетиме. Требаше Виктор да те модерира тебе или ти треба да го модерираш Виктор? Мене тоа ми е нејасно, пошто ти си уствари главната спикерка на овој момент и можеш буквално да почнеш да ни објаснуваш што значи лансирање на продавница во време на пандемија. Па добро, еве можам јас да започнам, додека Виктор веројатно има некаков проблем со неговиот интернет. Значи, Филип Морис лансираше производот Айкос токму во време на пандемија. Значи, иницијално најкритичниот момент за најкритичниот момент точно. Значи, иницијално ние планиравме да стартуваме во април. Меѓутоа, како ситуацијата стануваше посериозно од ден во ден, беше јасно дека тоа нема шанси да се случи. Така да ние започнавме подготовките ги правевме во бекстејдж, нели? Работевме интензивно. Дефинитивно една од насоките во кои што ние ги предвидовме практично, еве го Виктор. Еве сум ја нормално, за мене мора нешто да се деси да падне интернет при крај, али назад сме и добро. Добро, Виктор, јас значи почнав да раскажувам како ние го одложивме лансирањето, значи во услови на пандемија ние интензивно се подготвувавме за лансирање, го искористивме практично оној период додека траеше локдаунот за да ја подготвиме нашата e-продавница и да стартуваме со e-продавницата, бидејќи беше повеќе од јасно дека онлайн продажбата е нешто што мора да се случи. Мислам, видовме од претходните говорници дека имавме ситуација во која што навиките на корисниците се сменија, така да едноставно беше природна Ќе ги начнам сега сите теми, се вратив, ја малце бев да се шалам, падна интернетот. Генерално, како што кажа и на почетокот говорниците, и ти еве почна да збориш, и доста зголемен број на трговци се појавија во првата половина од 2020, односно многу повеќе од тоа што лани имало во цела година. И е интересен податок и во таа насока ни одеше и темава на конференцијава, односно претварање на предизвиците во можности. Еден од тие трговци кои што се појавија бевте и токму вие, знаеме како компанија која што меѓу другото претходно беше насочена кон B2B и традиционална продажба повеќе. Може да ни споделиш малку искуство од аспект на како се справивте баш со луѓето, односно дали вашиот тим, дали имавте потреба од нови вработени, дали се зголеми тимот, дигиталната стратегија, како комунициравте тоа што Никола го начна сега во претходната презентација.
може малку во таа насока ако може да поразговарам. Така, Виктор, пред да почнам со влегувањето во B2C сегментот за IQOS, сакам да напоменам дека без разлика што делува од страна Филип Морис како традиционална компанија, меѓутоа Филип Морис сериозен исчекор има направено во дигитализација на B2B сегментот. Така да фактички целата програма со своите партнери од дигитална продажба, комуникација со своите партнери и supply chain е fully digitalized, така да не е нешто ново дигитализацијата во Филип Морис, а со влегувањето на IQOS на нашиот пазар ни се даде можност да започнеме директно B2C, значи и автоматски онлайн продажби. Дефинитивно, значи ги видовме претходните говорници и знаеме дека пандемијата наметна нов стил на однесување. Ние имавме претходно раст на дигиталната продажба, меѓутоа сега многократно забрзан. Така да одлуката да се почне со онлайн продажба од самиот старт беше повеќе од јасна. Значи, ние сме релативно мала екипа, меѓутоа таа екипа е веќе со претходно искуство. Значи, морам да ти кажам дека од одлука до лансирање поминаа 3 недели интензивна работа. Нормално не само дигиталниот тим, него имавме и сериозна поддршка од колегите од IT. Сепак само збор за голема компанија, меѓународна компанија која што има искуства и тие искуства се споделуваат, така да целиот процес течеше seamless и практично од прв ден на лансирање на IQOS во државата, на крајот на мај ние бивме спремни за онлайн поддршка и морам да ти кажам дека беше супер чувство. Предизвици секако дека може би имаше, меѓутоа од денешна гледна точка, кога ги имаме убавите резултати, веќе сите предизвици може би ги забораваме, ги ставаме зад себе. Оно што можам да кажам дека може би како предизвик се појавило е локдаунот наметна и работа од дома. Не мислам во смисла на комуникација. Комуникацијата и имаме дигитални алатки и се служиме, како впрочем и оваа конференција што организиравме онлайн, тоа не беше никаков проблем. Меѓутоа, повеќе можам да кажам индивидуални предизвици, затоа што локдаунот ги брише оние граници меѓу приватниот и службениот дел од животот. Така да секој работи во домашни различни услови и треба да се прилагоди на тоа. Така да практично може би беа некои индивидуални предизвици на колегите, меѓутоа морам да кажам дека тие се врвни професионалци, така да се справивме сите со тие предизвици и успеавме успешно да лансираме на крајот на мај. Твојата позиција е менаџер за дигитални технологии и корисничка поддршка во корисничката поддршка, односно корисниците генерално кога станува збор е-трговија и грижата за корисници во е-трговијата на светско ниво стана приоритет број 1. Може ли да не кажете нешто повеќе за, бидејќи во претходни неформални муабети со тебе сме разговарале на оваа тема и може ли нешто да споделите повеќе од аспект на колку за вас е важна грижата на корисници и што вие правите за да се грижите за вашите корисници? Односно, наша и ние често ја користиме во асоциација таа изрека дека потребно е да се чуваат сопствените, односно своите корисници ако се задоволни ќе донесат нови корисници. Каков беше процесот кај вас? Што се случува? Она post purchase што го зборевме, може ли малце повеќе детали да ни дадете во таа насока? Односно, што направивте вие за да се грижите за вашите корисници во вакво време? Малце чудно. Значи, Виктор, апсолутно, грижата за корисници е наш ultimate priority, така да ние главна цел е да имаме задоволни корисници. Она што ние сериозен фокус поставуваме е на post-purchase. Значи, не е само избирање на продуктот, ставање во кошничка и чекаут. Фактички тука почнува интеракцијата на секој корисник со брендот, без разлика дали е тоа IQOS или е нешто друго. Така да практично ние посветуваме посебно внимание на тој post-purchase третман на корисниците. Именно доколку некој корисник нарача нешто онлайн, испораката е од наши IQOS специјалисти, IQOS консултанти, кои што на корисникот не само што му го доставуваат самиот продукт, него IQOS консултантот му посветува време и внимание да го воведе во првите чекори на користењето на IQOS,
му дава совети, tips and tricks, значи од како да го користи, од некои поедноставни до понапредни совети, или пак доколку корисникот сам се одлучи да за click and collect опцијата да го подигне својот уред на некој од нашите продажни зони, исто така селс експертите на продажните зони соодветно ќе го упатат во првите чекори. Меѓутоа тоа не е единственото. Значи ние нудиме и персонализирана поддршка во некои првите 2 недели од користењето на iCOS, каде што практично така наречен hypercare, каде што даваме full support на корисниците за нивни онбординг. Практично она што увидовме ние дека онбордингот на корисниците преку персонализирана поддршка и соодветна едукација за користењето ги прави надолг рок корисниците лојални. Така да тоа е едно од клучните чекори, значи ние не застануваме само на продажбата, него и понатаму тој post-purchase третман го правиме таков за да изградиме корисничка лојална база и како што кажа, да. Градењето на врски е баш на приоритет 1 за одржлив раст, како што точно така. Тој word of mouth е практично критичен и таа препорака од лојални значи повеќе него било што било која реклама да ја направите или било понатаму. Така, спомнавте малце дека имате опција и на подигнување од некој од пунктовите. Може ли да не дадете некаков процент колку од луѓето сепак и покрај таква достава, каде што лично може да се донесе до адресата која ја навеле, се одлучува да ги подигнат производите? Вака, Виктор, ние имаме само продажни зони во Скопје, значи тој click and collect е релативно лимитиран само на територија на Скопје, меѓутоа можам да ти кажам дека тој се движи на некои 40 до 50% од нарачките онлайн во Скопје, што е задоволително. Секако, бидејќи ние продаваме со e-commerce, не го лимитираме продавањето на територија на нашата држава, практично во моментот повеќе го гледаат на почеток, да се навратам на почеток кога рековме дека price driven се нашите купувачи на онлайн, не, тоа не е случај, кај нас видовме дека е convenience во прашање. Значи нашите корисници, поготово надвор од Скопје, кај што ние немаме продажни зони, онлајнот го користат како convenience. Така. Значи, генерално, тоа што сакам малце да го спомнеме е, бидејќи пак iCOS е уникатен малце производ и за онлайн продажба и е доста, да кажеме, прифатлив, бидејќи е и доста трендовски. Како се одвиваше од однос вашите очекувања? Дали e-шопот ги надмина очекувањата апропо тоа што се случува на пунктовите или не ги надмина? Какви, еве, започнавте во мај, може ли да ни споделите дали пораснавте, дали секој месец се растете интензивно? Може ли малце бројки да споделиме се со цел за да, нели, бројките се интересна работа и Да, интересно се, меѓутоа и малце комерцијално сензитивна, меѓутоа она што можам да кажам е дека и што ме радува, дека тој онлайн share versus офлайн share расте од месец во месец. Значи, она што е клучно за таков раст е не само навиките на корисниците, но она што видовме е дека е клучно, не е доволно само да се отвори продавница. Значи, тоа е жива материја на која што постојано треба да се работи. Значи, мора да се работи од едноставни чекори, значи соодветни визуали, подобрување на UX-от во одредени чекори до некои посериозни работи. Ние на почеток почнавме со многу едноставна функционалност на продавницата. Меѓутоа од ден во ден ја градиме од некои поедноставни чекори кои што можат да донесат утре резултати до некои покомплексни, значи како сток менеджмент во реално време и слично, како на пример многу е битна логистиката, очекувањата на корисниците за достава во реално време и слично. Така да има многу активности кои што се превземаат на, да речеме, регуларно со цел тој шер да расте од ден во ден. Значи, без разлика што се смалија рестрикциите, продажбата на онлайн расте месец за месец. Јана, еве, кажавме дека расте, кога споруваме за раст, за 2 дена доаѓа Black Friday, еден од најголемите празници за нас во e-трговијата. Спремен ли iCOS за Black Friday? Што е тоа? Како и сегаш. Што е тоа што следи во петок и што е тоа што може да го видиме? Бидејќи јас искрено бев изненаден, една анекдота може, каде што новото
имаш ли упалјач да запалам сега, може ли да го напунам ајкосот по кафичи и по ресторани. Така да, може ли да ни кажете нешто повеќе, што спремате сега за Black Friday? Виктор, прво морам да ти кажам дека основната лекција за ајкос имаш совладено, за hit not burn, така да, well done. Инаку, да, дефинитивно, веќе одбројуваме до Black Friday, имаме дневни акции на aicos.com. Дефинитивно Black Friday имаме акција која што ќе трае практично целиот викенд. Меѓутоа, да те надополнам, ние прославуваме уште еден празник на e-трговија, тоа е Cyber Monday, со ексклузивна понуда на онлайн, практично која што ќе продолжиме во текот на наредната недела, така да би ги поканила сите полнолетни пушачи кои што се заинтересирани за ајкос да ја посетат aicos.com и да ги искористат овие понуди. Така, супер, Јана, ми беше мило, се надевам дека одговоривме на поголем дел од прашањата и тоа што би ги интересирало, нели, учесниците на конференцијава. Ми беше мило што е оваа година онлайн, ама се надевам дека наредна година 2021 ќе направиме многу поголема конференција офлайн и каде што и физички меѓу другото ќе се дружиме. Јас би го повикал Гораст. Фала, Виктор. Ти мене повикуваш кога јас сам си доаѓам, така да што не ми трепна. А преска ти ли ме исклучи да ми покажеш нешто дека ти одлучуваш? Како? Ти ли ме исклучи на почетокот? Што беше? Не. Не сум ја пали гаси, има други што се пали гаси во оваа ситуација, да знаеш. Ке се разбереме. Ке се договориме сега на страна од чатот. Океј, фала ти, Виктор, тебе за модерирањето, фала и на Јана, секогаш е убаво да се види дали во живо, дали на екран и секогаш убаво да се чуе за сето тоа што го зборува. И сега, чао.